Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, со голема чест и чувство на одговорност денес стојам пред вас да ја објавам мојата кандидатура за градоначалник на нашиот град Велес. Истовремено се заблагодарувам на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за укажаната доверба, ве уверувам дека ќе ја оправдам. Мојата визија е јасна: модерен, зелен и уреден Велес, со решени сообраќајни проблеми, со силна врска помеѓу локалната власт и граѓаните и со млади кои ја гледаат својата иднина во родниот град. Основни точки од мојата програма се: спроведување на зелени политики, преку кои ќе се вложиме во нови паркови, дрвореди, еколошки иницијативи за чист воздух и почиста животна средина. Ветувам спас на езерото Младост. Велес мора да стане пример за град што ја почитува природата и природните ресурси. Решавање на сообраќајниот метеж. Преку нов и модерен план за сообраќај, нови паркинг решенија, подобар јавен превоз, велосипедска и пешачка инфраструктура. Велешките улици мора да бидат безбедни и функционални. Градење на партнерство со граѓаните, наместо шерифување и беспланско раководење кои доведоа до локална власт со затворени институции, ќе воспоставам отворени канали за комуникација, редовни средби со граѓаните и заедниците на граѓани и транспарентно носење на одлуки. Велес ќе се гради со вас, а не без вас. Мотивирање на младите, затоа што младоста е силата на Велес. Ќе создадеме услови за нивно вработување, простор за културни и спортски активности и поддршка за младинските иницијативи. Нашата мисија е да им дадеме причина да останат и да ја градат својата иднина овде. Пензионерите, како најранлива категорија на граѓани, создавање на сите услови за достоен живот на пензионерите во делот на ингеренциите што ги има локалната самоуправа. Голема посветеност во изнаоѓање и донесување на бизниси и фирми кои ќе сакаат да развијат свој бизнис во Велес, за младите да имаат можност да се вработат и остваруваат достоинствен живот во својот град. Драги сограѓани, мојата кандидатура воопшто не е само политичка амбиција, туку повик за наша заедничка работа. Верувам дека Велес може и мора да биде подобар, подобро функционално место за живеење со квалитетни услови за живот на граѓаните. Се надевам дека ќе ја препознаете мојата кадарност и решителност со заеднички напор во наредните 4 години да го изградиме Велес во кој што ќе живееме достоинствено, безбедно и со наша визија за иднината. Тоа можеме и мораме да го направиме, да го вратиме Велес на сите граѓани. Тоа ќе го направиме јас, вие, почитувани сограѓани, и 23-те кандидати за членови на Совет на општина Велес, чиј носител на листа е колегата Јованче Манасков. Ви благодарам. Почитуван колега Манасков, повелете.